Да, ние имаме сѐ уште 3-4% инфлација, но имаме и раст од 3, за вториот квартал очекуваме меѓу 4 и 6%. Ако тоа го споредиме со 2023, кога беше над 20%, а растот беше скромен 1,5, 2%, тогаш сиромаштијата е за неколку пати намалена, кога ќе се споредат, бидејќи 20 и нешто проценти со 2% е пати 10, а 3 со 3 е еднакво, отприлика. Што збори овој? Господине Бахалус Мицковски, да, вака се. Емпириски. Емпириски да ти докажем нешто. Зголемувањето на кредитната активност кај фирмите не се должи на тоа што фирмите инвестираат. Се должи затоа што фирмите немаат пари. Не им враќате ДДВ, не им исплаќате субвенции, немате пари да им исплаќате. Нема економска активност. Нема економска активност и фирмите мораат да земаат кредити за да се покриваат. Значи, зголемувањето на кредитната активност во Македонија не е по основ на кредитирање на проекти, туку е по основ на пеглање на дупки. Тоа е индикатор дека имаме проблем кај фирмите. Каде бе ги гледаш ти тие инвестиции на фирмите?